Ги поканувам сите граѓани тука во Куманово да погледнат програмата, бидејќи не е само инфраструктура, се работи за проекти каде што освен во инфраструктурата и за културни настани има многу проекти, има и за инвестиции, има и за нови индустријски зони, но има како да се помогне на сите домашни компании. Затоа исто така ќе продолжиме со нашата агенда денеска да се сретнеме со повеќе економски субјекти, да разговараме за нивните проблеми, она што им е потребно, се разбира и да прикажеме програмата на Тони Михајловски, кој е човек што навистина сака да помогне на сите домашни фирми. Ние знаеме дека странски инвестиции нема во Македонија или тоа е многу малку за овој македонски народ, но затоа мора да ги помагаме и домашните компании.